Во половина од областите или има незадоволителен или нема напредок. Ова е прв извештај во кој собранието има пониска оценка со злоупотреби на европското знаменце. Оцени претеникот Милошевски наспроти вице-премиерот Маричик и главен преговарач со ЕУ, кој оцени дека токму во 90% од областите земјава има делумна или добра подготвеност со објективен приказ на одржливите реформи. Иако напредокот различно се толкува, власта искритикува опозицијата дека ги кочи законите, единствен е ставот дека за ЕУ процесот е неопходен сензус, а собранието е важна алка во тој процес. Господинот Николовски го спомна и присуството на господин Владимир Дробњак, поранешниот преговарач на Хрватска, во кој што во моментот ни помага како консултант во овој процес. Искуството од Хрватска не подучува дека процесот на пристапување на Хрватска во Европската Унија поминал брзо, ефикасно и успешно. Најмногу заради тоа што постоел силен политички консензус на сите политички партии во Собранието. Амбасадорот Дробњак. Затоа што беше прифатен од сите политички партии. И од власта, и од опозицијата. Во Македонија немаме национален преговарач кој што е прифатен со широк консензус, туку имаме национален преговарач кој што е партиски, не само определен, туку партиски фронтмен, на неговата политичка опција. И ако забележавте денес овде, вице-премиерот Маричич на неколку наврати го користи слоганот силно и одлучно. Силно и одлучно е слоганот на СДСМ. Евроамбасадорот Дејвид Гир потенцираше дека следниот чекор е билатералниот скрининг кој почнува на 11 ноември. Подсети на несработените домашни задачи и ако директно не ги спомена уставните измени, ја нотираше политичката поларизација во собранието и потребата од консензус за потребните реформи. Напредок може да се постигне доколку усвојувањето на реформите поврзани со ЕУ се проект на национално ниво кој што вклучуваат владата, опозицијата, сите државни институции, невладините организации и бизнис заедницата. Во годинешниот извештај Европската комисија посочи на заеднички и брзи напори од сите партии како приоритетни чекори за зајакнување на улогата на парламентот, особено за реформската агенда на ЕУ.